Железничкиот систем на просторот на Република Македонија екзистира од далечината 1873 година со пуштање на пругата Солун-Скопје. Согласно уредбите на Европската унија, македонските железници ќе се трансформираат во една современа транспортна организација која во рамките на Македонија, но и пошироко ќе ги понуди своите транспортни услуги за превоз на стока и патници. Во процесот на трансформација и изборот на моделот вклучени се владата на Република Македонија и Светската банка, но за основната дејност на македонските железници за насоките на работа, инвестициите и мерките. Денес имам чест да зборувам со господинот Кенан Абди, член на надзорен одбор Македонски железници и транспорт АД Скопје. Пред се, добар ден, благодарам на одзивот на нашата покана да гостувате во канал Плюс телевизија. Добар ден, ви благодарам на поканата. Јас дадов краток осврт на она што значи македонски железници, но ете, да слушнеме од вас краток историјат за она што представува македонски железници АД Скопје. Така, како што веќе кажавте, македонски железници постојат од 1873 година со пуштање на првата железничка пруга од Солун за Скопје, односно со доаѓањето на првиот воз. Понатаму со текот на годините се проширувала и секако се трансформирала во различен вид на претпријатие, се до распадот на Југословенски железници, каде што остатокот од Македонија е јавното претпријатие Македонски железници, кој што функционира до 2007 година. А 2007 година се дели на два правни субјекти, а јавно претпријатие Македонски железници инфраструктура и акционерско друштво транспорт, кој што, нели, двете работат посебно, едното за инфраструктурата, односно за сообраќајот по пругите, по секако сигнализацијата и распоредот на возни редови. Транспорт, за разлика од предходно, е задолжено за возовите и секако за непречено функционирање и секако возовите да бидат во исправна состојба. Да споменеме сето оно што се случуваше пред два месеци и незадоволството кај работниците. Се стабилизирали оваа состојба и каква е моменталната ситуација во железници? Проблемот со штрајкот е многу од поодамна, значи од 2015 година за време на мигрантската криза. Во тој 4-месечен период за време на мигрантската криза истовремено се совпадна и штрајковите во грчките железници и секако штрајкот во Солунското пристаниште. За тие 4 месеци целиот сообраќај беше застој, имаше целосен застој на коридорот 10 и тоа придонесе сите предпријатија, сите коментенти кои што се работуваа со нас од транспортниот сообраќај да ги раскинат договорите, бидејќи мора да бараат алтернативни решенија. Странските коментенти си ги пренасочија транспортните возови преку Бугарија, а нашите ги раскина и си бараат други алтернативи. Тогаш во тој период македонски железници имаше финансиски загуби некаде околу 5 милиони евра. Дел од коментентите поднесува и тужби за непочитување на договорите кои што ги имавме склучено. И тоа навистина ни создаде огромни проблеми кои што ни требаше долго време да можеме некако да испливаме од тие финансиски проблеми, но со новите штрајкови кои што ќе се случаа во Грција или со нашите, повторно влегувавме во финансиски проблеми и еве тоа се реперкусиите се видоа и јануари месец во 2017 година, кога што месец и пол немаа добиено плата нашите вработени и заедно со инфраструктура вработените направија генерален штрајк, иако не се придржуваа кон одредени договори кои што треба да ги според законот за штрајкови мора да има минимален превоз на стока и патници, тие не се придржуваа кон тие договори и целосно го прекина сообраќајот и повторно добивме нови тужби, нови раскинувања на договори со претпријатијата. Така да со финансиски средства од владата на Република Македонија, исто да не заборавам, во тој момент генералниот директор Никола Костов даде оставка и после тоа моравме да назначиме нов, тоа е Игор Куруновски, кој што е докажан, млад, амбициозен и дел, значи заедно ние надзорниот управниот одбор владата на Република Македонија најдовме начин да им се исплатат пола плата, за две недели уште пола и по 10.000 денари на машиновозачите и тоа беше причина за да се отпочне со работа. Разговаравме со сите коментенти да повторно ги склучат договорите, да не тужат.
не идовме на разбирање, сега веќе во моментов имам и нови компании кои што склучуваат договор и тоа ми дава надеж дека во иднина нема да имаме проблеми ако нема нешто неочекувано кое што може непредвидено да испадне. Само уште една реченица, многу е важно да напоменам дека железниците во светот патничкиот сообраќај не им носи профит. Профитот е од товарниот сообраќај. Затоа ги споменав коментентите, кога тие ќе ги раскинат договорите, секако дека одиме во минус. Сега, со зголемување на бројот на коментенти, ние ќе станеме порентабилна компанија и сум убеден дека со теко на времето ќе може навремено да им исплакаме плати на вработените. Така, а во насока на ова се инвестициите и целиот оној циклус кој што инвестиции кои што се вложува во железници. Ајде да направиме осврт кон она што во моментот се случува како инвестиција во железници и што тоа всушност значи. Македонски железници во изминативе 4 децени воопшто немало вложување во ниту една сфера. Изминативе 2-3 години вкупната вредност кој што ги имаме сите инвестиции до сега, оние инвестиции кои што ни се во моментов тековни и наредните 5 години инвестициите кои што ги планираме, ќе достигнеме до бројка од 1 милиарда евра. Тоа е огромна бројка за држава која што е Република Македонија со 2 милиони жители. Доколку вака се инвестирало од предходните влади, ние ќе бевме сега на многу повисоко ниво на железница, но ете, за жал, такви биле можностите. Изминативе години имаме вложување во патничкиот железнички сообраќај, значи нови патнички возови со нови товарни возови, реконструкција на железничките станици кои што век и половина не беа воопшто реновирани, се реновираат пругите, се гради нов коридор 8, се доградува односно постоечкиот. Така да тоа е огромна инвестиција која што дава можност македонски железници лека полека да се приближува кон оние европски и светски стандарди на железници. Овде ги имаме и модернизирањата на патничките возови, па се надеваме дека со истите ќе се врати она култура на патување со патнички возови и самиот транспорт на преку воз. Ајде да зборуваме за ваквата инвестиција за модернизирањето на патничките возови, нешто што рековте влока е и е влог во понова историја на железници, а не нешто што би требало да се случува и подамна. Последната инвестиција во патничкиот железнички сообраќај, односно во возовите, било пред точно 38 години. Значи, од тогаш наваму воопшто не е инвестирано. За прв пат 2016 година беа пристигнати нови 6 возови, кои што може да ги видиме по македонските пруги. Тоа се современи возови, безбедни, со клима, телевизија, интернет, брзи, така да тоа е нешто ново кое што граѓаните го прифаќаат полека. До сега 60% е обновен од патничкиот железнички сообраќај, значи донесени се 6 нови гарнитури, 4 дизел моторни и 2 електромоторни гарнитури кои што се обраќаат по македонските железници. Во моментов двата последни кои што пристигнаа во јануари и февруари месец се во тест период. Тука има стручни лица од Кина кои што вршат прими предавање на возовите, бидејќи не имаме услови по кои што треба да, нели, да ги исполнуваат тие. Би требало за недела две да завршат со тест периодот и така да и тие два возови ќе бидат пуштени во сообраќај. Останува оние 40% од обновата кои што ги планираме. До наредната година треба да пристигнат уште 5 нови гарнитури, 3 дизел моторни и 2 електромоторни гарнитури и со тоа ќе го комплетираме целосно патничкиот железнички сообраќај. Инвестицијата на овие што веќе престигна е 25 милиони евра, а наредните што ги планираме се околу 20 милиони евра. Оде се бројните мерки за користење на железничкиот сообраќај, како за младите, за студентите, така и за повозрастните категории. Ајде да зборуваме токму за значењето на ваквите мерки. Оваа мерка од владата на Република Македонија е општо прифатена од сите категории на граѓани и е максимално искористена. Значи има 4 категории на граѓани кои што имаат бесплатен превоз. Првата категорија се пензионерите, односно стари лица 62 години за жени и 64 за мажи.
Од таа категорија имаат искористено околу 40.000 пензионери според нашата евиденција. Тие имаат бесплатен превоз секој втор викенд во месецот. Втората категорија се младите лица до 27 години. Тие имаат секој први трет викенд во месецот, а од таа категорија пак на граѓани има искористено 50.000 млади лица. Третата категорија се студентите, кои што имаат секој четврток бесплатен превоз. Инаку студентите при патувањето треба да покажат индекс со заверен семестар, за да им биде валидно патувањето. И четвртата категорија се средношколците, кои што имаат онаа позната средношколска среда. Значи, секоја среда во неделата им е бесплатна. За овие две категории се уште немаме точен податок. Меѓутоа, јас сум убеден дека наредната година со комплетирањето и на другите возови, со реновирањето на новите железнички станици, со реновирањето на пругите, тоа ќе придонесе се повеќе и повеќе да се искористи оваа мерка од страна на граѓаните на Република Македонија. Набавени се и товарни вагони. Ајде да ги слушнеме деталите околу ова. Околу товарните вагони, 2016 беа набавени нови 150 вагони, бидејќи, како што претходно спомнав, многу е важно за една железница да може да функционира товарниот сообраќај. Профитот е од таму. Ние во изминатите години се соочувавме со големи проблеми. Побарувачката на коментентите, односно фирмите кои што вршеа транспорт на без разлика дали се тоа репроматериали или готови производи, имавме недостаток на товарни вагони. Заради тоа моравме да позаимуваме од соседните држави за да може да излеземе во пресрет на сите барања на коментентите. Со набавката на 150 нови кои што пристигнаа лани, ние веќе ги задоволивме сите барања што ги имавме од коментентите и сега често пати им нудиме на соседните држави да ги користат нашите товарни вагони. Тие често пати патуваат дури до Западна Германија, до Западна Европа, бидејќи имаме нови возови кои што во близкото соседство ги немаат. Знаете, кога имате нови вагони, немате транспортни, помали се транспортните трошоци, немате дефекти и заради тоа се, токму поради тоа се многу барани и тоа ни носи нас профит во последнава година дена. Околу транспортот би кажал дека во наредните години треба да се набават нови 4 дизел моторни локомотиви кои што ќе ни служат нели за транспорт на стока и од овие што во моментов ги имаме, голем број се дефектни, така да со нивна замена ќе бидеме уште попрофитабилни. Се реновираат и железничките станици, нешто и што вие го напоменавте во разговорот предходно. До каде е оваа активност? Што се однесува до железничките станици, ќе бидат целосно реконструирани сите железнички станици во Република Македонија, се оди етапно. Значи, се почна прво со коридорот 10 и кракот 10D, коридорот 10, нели, север-југ. Моментално завршени се целосно 8 плюс железничката станица во Скопје, тоа се железничката станица во Табановце, Велес, потоа Неготино, Демир Капија целосно завршени, исто така Богомила и Прилеп завршени целосно, во завршна фаза се Битола и Гевгелија и остануваат, штом се заврша тие, се продолжува со останатите железнички станици. Целата инвестиција е околу 3 милиони евра од предпристапните фондови на Европската Унија и до крајот на годинава плановите се да се завршат сите евентуално, може би до почетокот на наредната, меѓутоа ќе бидат целосно комплетирани сите железнички станици. Кај нив се врши целосна промена на кровната конструкција, потоа целосна промена на електрична и водоводна инсталација, се реновираат пероните, се прават пристапни патишта за инвалидизирани лица и се поставуваат информатски системи за информирање на патниците. Се инвестира и во коридорот 8 и коридорот 10, нешто што е значено и што е клучно и да одвоиме внимание токму на ова. Ајде да ги споменеме оние активности кои што се случуваат токму на коридорот 8 и коридорот 10. Република Македонија има одлична местоположба, бидејќи во Република Македонија се вкрстуваат тие два коридори, 8 и 10. Коридорот 10 функционира, меѓутоа коридорот 8 за железнички сообраќај е само дел изграден и затоа ќе одам подетално и тука се најголемите инвестиции во железницата. Значи, што се однесува до коридорот 10, имаме уште една делница од 55 км која што е во завршна фаза на ревитализација.
до крајот на година ќе заврши таа ревитализација, останува крупните инвестиции, тоа се на коридорот 8. Коридорот 8 е поврзувањето на Република Македонија меѓу исток и запад, односно поврзувањето со Република Бугарија и Република Албанија. Тој коридор е поделен на три дела, значи источен дел, тоа е делот од Куманово до Девебаер во должина од 90 км, централниот е од Куманово до Кичево во должина од 150 км и западниот од Кичево до Лин Албанија во должина од 63 км. Сега би одел поединечно. Источниот дел е поделен пак на три фази, делот кон Бугарија, за полесна реализација. Значи, првиот дел од Куманово до Белјаковце во должина од 30 км, тој е постојачки, само се врши реконструкција на пругата. Фирмата веќе го има добиено тендерот, така да работи германска фирма Вибе. Оваа година ќе заврши целите градежни активности. Останува овие два покомплицирани делови. Значи, втората фаза, инаку првата е во должина од, реков, од 30 км, инвестицијата е 46 милиони евра. Втората фаза од Белјаковце до Крива Паланка е во должина од 36 км и таа ќе чини околу 135 милиони евра. Во моментот е изготвен проектот, се бара фирма за изведувач. Оваа година треба да се избере фирма, до 2021 да заврши втората фаза според нашите планови и третата фаза останува, тоа е од Крива Паланка до Девебаер во должина од 24 км и таа ќе биде всушност најскапот овие три. Таа е најкратка 24 км, меѓутоа ќе кошта околу 340 милиони евра, бидејќи таму е лош теренот и ќе треба да се изградат дури 25 тунели и 45 мостови. И токму поради тоа слабо, мислам, проектот оди многу поспоро и многу инвестиции се очекуваат, но тоа ќе според нашите планови ќе заврши негде до 2022 година. Значи централниот што го споменав веќе постои и останува западниот дел кон Република Албанија во должина 63 км и тоа е проектот во завршна фаза. Во 2017 треба се избере фирма изведувач и до 2018 да отпочне со работа, 2022 и тој да се комплетира. Таа инвестиција е околу 550 милиони евра и така доаѓаме до, доколку се завршат сите овие предвидени проекти со таа динамика, би требало да 2022-та коридорот 8 веќе да биде во функција и нема да бидеме зависни од она претходно што го споменав, нема да бидеме зависни само од грчките пристаништа. Тогаш доколку дојде до некакви блокади на железничкиот сообраќај од грчка страна, ние веќе ќе имаме да компензираме со пристаништата во Албанија и во Бугарија. Интересно е тоа и што ќе се реновира депото на македонски железници за одржување на железнички возила. За оваа активност вреди да се позборува. Секако дека вреди. Тоа депо е всушност работелниците каде што се реновира, каде што се прави сервис на возовите. Тоа депо е старо точно 43 години. Откако е изградено, до сега воопшто не е инвестирано ниту денар. Сега за прв пат, преко Европската банка за обнова и развој, во вкупна вредност од 2 милиони евра, се врши реконструкција, дел од средствата се и од владата на Република Македонија, се врши целосна реконструкција на депоата. Значи, исто така се менуваат значи, крововите, електричната и водоводната инсталација, се постава нова енергетски ефикасна фасада, се ставаат нови LED светилки, се менуваат просториите внатре за работниците, се менува целосно подот и откако ќе заврши целата таа реконструкција, се носат и новите системи за помош при работа на вработените за новите возови, бидејќи новите возови доаѓаат со комплетно нови системи за диагностика, нема да биде веќе она застарен начин на поправка на возовите со нели само со искуство, туку сега се оди со нови компјутерски системи кои што се приклучувате на возот и веднаш ви диагностицира што е проблемот, каде точно да го лоцирате. Значи се до тоа ќе овозможи полесна работа на вработените, бидејќи не е во ред целосно да бидат исклучени оние работници кои што придонесуваат возовите да функционираат непречено. Таа активност е во тек, за месец до два ќе заврши целосно и, како што реков, доаѓаат новите системи,
Од лето ово може да почне да функционираат возовите по нов систем на работа. Оде е електронската наплата на билети, нешто што го најави Македонски железници. Кој ќе се реализира и на кој начин? Тој проект е веќе во инсталација. Меѓутоа, мораме да почекаме да заврши целосно инсталацијата и да заврши тоа тестирање на целиот систем, бидејќи во иднина овој застарен начин на купување на билети ќе биде целосно исфрлен. Значи, прифаќаме нешто што е секојдневие во Западна Европа. Се носат нови системи кои што имаат со себе, значи, цели софтверски системи, потоа автомати кои што ќе можат да се купуваат билетите, ќе бидат поставени, автоматите ќе бидат поставени на железничките станици, и исто така информатички системи кои што ќе можат граѓаните да порачуваат билети преку интернет, значи онлайн. Така да многу ќе се поедноставни начинот на купување, односно продажба на билети, и тоа, како што реков, оваа година ќе заврши целосно, ќе заврши тест периодот и мислам дека кон крајот на годинава или почетокот на 2018 ќе почне да функционира новиот систем на продажба на билети. Ова е дел од проектите за во иднина, но што уште ќе се случува во Македонски железници за општо добро? За нас ќе биде огромен успех доколку сите овие проекти завршат со предвидениот план и динамика. Значи, ако во 2022 година може да кажеме дека сите овие проекти се завршени, од коридорот 8, железничките станици, новите возови кои што треба пристигнат заедно со сега што веќе се пристигнати, новата обнова на транспортниот сообраќај, значи целосно тоа кој ќе заврши 2022, ние сме убедени дека, бидејќи за нас е многу многу важно процентот на искористеност на патничкиот сообраќај и товарниот сообраќај да расте што повеќе и повеќе. Една мала статистика, доколку направиме споредба со Западна Европа, во Западна Европа патувањето што се однесува на патничкиот сообраќај, патувањето меѓу општините се реализира 99% преку железница. За разлика од нив, во Република Македонија и во соседството, искористеността на железничкиот сообраќај е 15%. Значи, имаме цели 80% на неискористеност на патници. Од друга страна, според Државниот завод за статистика на Република Македонија, последниот квартал од 2015 и последниот квартал 2016, споредбата е за товарниот сообраќај, искористеността е за 44% зголемена во 2016. Патничкиот сообраќај е за 200% зголемен за разлика од 2015. Така да, тој тренд на зголемување на процентот, ние сме убедени дека ќе се реализира со текот на годините, како ќе привршуваат овие проекти и како луѓето ќе се привикнуваат се повеќе и повеќе да го користат возот како превозно средство, бидејќи сведоци сме дека последните 10 до 15 години се помалку се користеше железничкиот сообраќај, токму поради овие застарени системи, стари возови, руинирани железнички станици, лоши пруги, така да почекаме за неколку години да може да кажеме дека целосно се завршени овие проекти и да почне со Македонија да има една железница која што ја заслужува како и секоја европска држава. Така, обновата и реконструкцијата на железничката станица во Штип би била одлична причина повторно да се видиме и се надеваме дека за скоро тоа ќе се случи. Пак ќе ви имаме повторно како гости во студија да зборуваме за актуелните проекти кои што ги има Македонски железници. Ви благодарам многу на нашата покана. Уште еднаш ви се заблагодарувам. Се надевам дека ете како што кажав, ќе имаме време и простор и ќе имаме можност да зборуваме за многу нови проекти кои што чекаат на ред во Македонски железници. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека Македонски железници ги состојбите во Македонски железници им ги доближивме поблиско до граѓаните, односно гледачите на вашата телевизија. Што се однесува до железничката станица во Штип, секако ќе биде и таа комплетирана, ќе биде отпочнато со работа во текот на оваа година и после тоа може повторно да се видиме за убави работи. Так. Благодарам уште еднаш на поканата. Видре и останете понатаму со Канал Плус телевизија.